Водени од желбата да се задржат што подолго на највисоката позиција од третолигашката табела, викендов сениорите од кошаркарскиот клуб Крива Паланка го забележаа најубедливиот триумф сезонава против екипата на кошаркарскиот клуб Радовиш со резултат 90-62. Во седмото коло од третата македонска кошаркарска лига, Паланчани уште еднаш ја потврдија доминацијата на домашен терен, а Радовишани успеаа само во првите 20 минути од мечот да се носат со фуриозната игра на домаќините. Трајче Ангеловски од екипата на Крива Паланка, како и во повеќето дуели досега, предничеше во својата игра, повеќе пати затресувајќи ја мрежичката од зад линијата 6.75. Надополнувајќи го одличниот скор за домашниот состав, Ѓоргиевски, Јакимовски и Крстевски беа дел од најзаслужните за крајниот исход на мечот во цифрена разлика од 28 поени. Со оваа победа, кривопаланечкиот состав има 12 бода, исто како и Те Баскетот Тетово, кој сепак поради подобрата кош разлика го превзеде врвот на третолигашката табела. Следното осмо коло кривопаланчани го играат на гости кај работнички пантери од Скопје, кои се надпреваруваат надвор од конкуренција. По од овој меч, ниту една од екипите нема да понесе бодови за рангирање во поредокот. Како и да е, од кошаркарскиот клуб Крива Паланка не ја кријат интенцијата за останување на една од двете највисоки позиции во лигата, кои се виза за влез во втората македонска кошаркарска лига следната сезона 2013-2014.